Ова е затворање на вентрикуларен септален дефект, што е така, доста напредна процедура во интервентната кардиологија на структурните дефекти на срцето. Специфичноста беше што за прв пат се користи нов материјал, нови протези, кои што се погодни за затварање на овакви дефекти и кај помала возраст. Така да се надеваме дека во догледно време ќе можеме овој програм да го спуштиме на возраст од мали деца, па дури доенчиња, бидејќи материјалите од кои што се направени се по-флексибилни, системите за имплантација се помалку штетуваат ткивото, вените, артериите на нозата. И ова е на некој начин еден нов чекор во лекување на деца со деца и возрастни со вродени срцеви мани. Меѓутоа, техниката на имплантација е иста како кај другите, кај предходните. Значи, затварање, ние би можел да кажам дека сме спремни во иднина се повеќе да работиме, така да за сега е одлично. Задоволни сме од тоа како трендовите во светот и новините се имплементираат тука.